15 новоизбрани советници, новоизбраниот градоначалник на општина Неготино, денеска официјално си ги добија своите уверенија, своите решенија и од денеска официјално стапуваат, што се вика, на работа. Градоначалникот, новоизбраниот градоначалник, утре ќе има примопредавање на функцијата со стариот градоначалник, а денеска во присуство на Општинската изборна комисија на град Неготино, претседателот на Општинската изборна комисија им ги врачи уверенијата на 15 новоизбрани советници. Составот е следен: осум советници од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, седум советници од ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е новиот состав. На крајот, само да напоменеме дека на новоизбраните советници им се обрати новоизбраниот градоначалник Тони Делков. Сакам само првен да се заблагодарам, оваа прилика да ја искористам уште еднаш да се заблагодарам на граѓаните на општина Неготино за одржаните фер и демократски избори, да се заблагодарам од овде на Општинска изборна комисија која што си ја изврши професионално својата работа, да му посакам успех на сите советници и да се надеваме и да се потрудиме сите заеднички да направиме една подобра и поуспешна општина Неготино. Благодарам на сите и ви посакувам успех. За крај да напоменеме само дека и ги имаме и изјавите на двајца претставници од партиите кои што учествуваат со своји претставници во новиот совет на општина Неготино. Значи, денес присуствувавме на чинот на доделување на уверенијата за избрани советници во Советот на општина Неготино и избран градоначалник. Сакам одовде да ја искористам оваа прилика да го честитам изборот на Тони Делков за градоначалник на општина Неготино. Воедно да упатам честитка до сите 15 избрани колеги советници во Советот на општина Неготино. Да се заблагодариме на Општинската изборна комисија која што се погрижи да целата постапка за одржување на изборите и изборниот ден и постапката потоа бидат во една фер, демократска и нормална атмосфера. Благодариме на сите граѓани за укажаната доверба. Единствено што можеме денес да порачаме е дека ќе ги дадиме нашите напори да Неготино биде општина со која што сите ќе се гордееме. Благодарам. Добар ден на сите присутни. Најнапред да му честам изборот на градоначалникот Тони Делков, исто така да го честам изборот на сите советници на општина Неготино и се надевам дека во наредниот четиригодишен период ќе го направиме Неготино, општина Неготино, како подобро место за живеење на сите граѓани на општина Неготино. Благодарам.